Ако едно лице се вработи или пак го промени работното место, членовите на семејството автоматски ќе добијат здравствено осигурување без пријавување во фондот и без ризик од прекин на континуитетот во здравственото осигурување поради неажурност на фирмата, соопштуваат од Фондот за здравство. Со автоматското добивање здравствено осигурување ќе им се олесни на 60.000 фирми кои месечно во фондот доставуваат околу 30.000 промени за вработени и членови на нивните семејства. Со имплементирањето на оваа законска промена, овластените лица на фирмите на веб порталот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија во иднина ќе продолжат да ги спроведуваат само пријавите во здравствено осигурување на новите членови и одјавите. Втората новина што денеска ја соопшти фондот се однесува на добивање на електронски изводи по службена должност од матичната книга за новородени деца, кои досега осигурениците требаа да ги носат во копија за да добијат здравствено осигурување. Од утре, кога родителот за прв пат ќе го пријави своето дете за здравствена легитимација и електронска здравствена картичка, Фондот за здравствено осигурување на Македонија автоматски ќе го добие изводот од Управата за водење на матични книги.